Десетина години беше во Италија, ама редовно си доаѓаше за време на летните периоди за да го посети единственото семејство, мајка му и татко му во село Саса. Вака роднина на еден од починатите во сообраќајната несреќа во Италија раскажува за неговиот живот. Трагичната сообраќајна несреќа која се случи ноќта на католичкиот Великден ја разбрале од нивни пријатели кои биле во странство, а ситуацијата е повеќе од црна. Гоце Стојановски, прв братучет на еден од загинатите, и вели дека трагично е да згасне толку млад живот, додавајќи дека се уште се чекаат потребните документи за да се испратат телата назад во Македонија. За несреќата на нашиот роднина од Македонска Каменица дознавме преку нашите роднини и пријатели кои што живеат во странство, и тие неизвестија за трагичната несреќа која што се случи вечерта на католичкиот Великден во Италија. Таму во Италија моментално се вршат последните подготовки околу сите потребни документи кои што треба да бидат за да се телата на починатите се испратат во Македонија. Се очекува веќе во наредните денови телата да бидат испратени во Македонија. Во погребот очекуваме по зависност од тоа кога ќе добиеме информација кога телата ќе бидат испратени и ќе дознаеме кога ќе бидат погребот на починатите тела. Македонската црква од Нејве, од Обштина Неви, Италија, се погржи сите средства околу кои што ќе бидат потребни за пренос на телата од Италија, да ги покрие токму црквата од Италија, а за понатаму за останатите работи се уште немам информација што како, меѓутоа црквата се јави како главен организатор и спонзор за плаќање на преносот на телата во Македонија. Македонска Каменица прогласи тридневна жалост, бидејќи двајца од починатите се од оваа општина и регионот. Градоначалникот Димча Танасовски истакна дека ќе се издвојат и финансиски средства за помош на семејствата. По овој немил насин што се случи во Италија, каде што два млади животи изгасна наши сограѓани од Македонска Каменица, беше свикана вонредна седница на Совет, каде што беше прогласена тродневна жалост, 11, 12, 13 април. И во меѓувреме ќе гледаме исто така од Обштината максимално што можеме и финансиски да им помогнеме на семејството. Доколку имаме потреба, ќе свикаме вонредна, а може кога ќе биде и наредовно, бидејќи тие секако месецов имаат и редовна седница. Во сообраќајната несреќа во Италија загинаа 4 лица, од кои тројца македонски државјани и едно лице од Италија. Двајца од загинатите се од Македонска Каменица и Саса и едно од Виничкото село Пекљани.